Здраво и добродојавте уште едно видео, каде што ова видео ќе разгледаме поимот мултипли алели, исто така се нарекуваат множенствени алели. И поимот е скоро самообјаснлив, но сепак ќе мораме да го објасниме за да правиме видео. Алели, сега да повториме на кратко што беа, значи ќе започнеме, имаме два хомологни хромозома, така од една соматска клетка, каде што во одреден генски локус, да речеме во овој тука регион, имаме даден ген. Така, една варијација од генот е од таткото, една варијација од генот е од мајката и во некој даден случај, така едниот доминира, например овој е доминантен или го бележам со голема буква, додека овој е рецесивен и го бележам со мала буква и овој ќе доминира, иако двата се всушност се активни, но продуктот кој го дава овој многу повеќе доминира и затоа е доминантен, другиот е рецесивен или пак може да бидат двата бидат доминантни. Така. Сега, што е тоа што поимот мултипли алели? Тоа значи дека постојат повеќе алелни облици наместо две, значи овде имавме два алелни облици за даден ген. Значи овој да речеме дека беше ген за одредување на боја на очи. Боја очи. Сега поентата е дека повеќе варијации на дадениот ген од две нема кај една индивидуа. Значи кај една индивидуа, имаме само две алели за дадениот ген, како во овој случај. Значи ова беше еден алел, ова беше друг алел. Значи два алели за дадениот ген. Сега тоа како можеме да имаме повеќе алели. Повеќе алели имаме во склоп на популацијата. Значи одека во овој случај оваа индивидуа што бележавме со кец има дека две алели кои што одредуваат и да речеме дека двете се доминантни за кафена боја на очи. Додека некоја друга индивидуа, така ќе бележиме со индивидуа број 2, и таа индивидуа има два хомологни хромозоми кои ќе бидат истите, бидејќи на истото место се наоѓа генот кој одредува боја на очи. И сега ќе бележиме, со зелена боја. Значи на истиот генски локус се наоѓа генот кој одредува боја за очи. Но овие форми на тој ген, значи алтернативни форми на тој ген, односно алели, се сосема различни, без разлика дали се доминантни или рецесивни, од првите тие кои ги прикажавме за, например, кафени очи или некоја си боја на очи. И да речеме дека овие, во овој случај, као оваа личност, двете се доминантни, и оваа личност има зелени очи. Значи, иако е истиот ген, значи ова е ген кој одредува боја на очи, нели како што рековме, има уште повеќе варијанти него две. Значи во склоп на популацијата има повеќе варијанти на дадениот ген, односно повеќе алели за дадениот ген, но кај една индивидуа, повторно напоменаме, кај една индивидуа се среќаваат само две алели. И обично сите форми на алели ги бележиме со различни букви. Например, ако во нормален случај, кога имавме само две алели за дадениот ген, го бележавме со две букви, така врз разлика дали е доминантен, ако е рецесивен, точка со мала буква и така натаму. Па сега овдека, например, имаме многу различни нотации, дали со субскрипти или субскрипти и со различни букви кај различни организми. Например, ќе збориме кај крвните групи, значи имаме И, еден алел кој е со А, имаме И кој е големо со Б, и имаме мало И. Значи имаме три можни алели, иако кај една индивидуа ќе се сретнат две, дали овие две или две од овој малото И. Значи во различни комбинации. Сега ова, например, во овој случај со крвните групи имаме три алели, кои ќе ги разгледаме понатаму во видео во некои примери, додека, например, кај бојата на крзнот кај одредени зајчиња, исто и тие примери ќе разгледаме, имаме С големо, имаме С мало, имаме С со Х, имаме С со ЦХ. И сега некои од овие се подоминантни од некои други. Сега дека давам некој си лош пример, например да речеме дека големото С е најдоминантно од сите други ако се најде во нивна комбинација. Ама повториме, кај една индивидуа ќе се сретнат само две форми во различни комбинации, например големо С со мало С.
или мало С со CH, или 2 CH, така, или пак 2 CCH, и така натаму, и така натаму. Значи можеме да добиеме голем склоп на комбинации, генотипски, но фенотипски можеби ќе добиеме само 4, бидејќи поради оваа доминантност дека што ја покажавме. Значи некои се подоминантни од некои други, и без разлика што може да се направат голем број на комбинации, како што реков С со ова со тоа, ова со тоа, ова со тоа. Може да се направат многу генотипски комбинации, но фенотипски можеби нема да добиеме толку многу. Сега ќе разгледаме неколку конкретни примери и така да првин ќе започнеме со крвните групи. Значи како што спомнав, имаме 3 алели во популацијата, и А, и Б, и мало И. И А и Б се секогаш доминантни кои ќе се најдат во комбинација со мало И, но ако се најдат во комбинација еден со друг, тогаш се кодоминантни. Значи кодоминантни значи дека на еден начин и двете се доминантни, и двете ќе се изрезат, односно ќе бидеме АБ крвна група. Сега постојат многу начини, многу крвни групи, врз разлика на кои протеини ги разгледуваме, но најчесто е АБО крвниот систем или МН крвниот систем или РХ. Значи најчесто зијаме АБО и РХ крвен систем, бидејќи тие имаат на имуногено одговор ако ги помешаме. Сега да видиме како всушност се наследуваат крвните групи. Но пред тоа да спомнеме малце општо за крвните групи. Значи имаме еритроцити, ќе направиме 4 еритроцити, каде што на површината на еритроцити имаме различни протеини, кои тие се антигени. Ако имаме А антиген на површината, тогаш во плазмата имаме Б антитело. Значи, ако со некоја друга боја дека да земам фиолетова, Б антитело. Додека ако имаме Б антиген, значи антиген, тошко во плазмата имаме А антитело. Ако имаме АБ протеини на површината на еритроцитот, тошка во плазмата немаме антитела. И ако имаме нулта крвна група, односно немаме протеини, тошко имаме и А и Б антитела. Така што со ова увидуваме дека нулта крвната група може да донира на сите, бидејќи нема да има никаков имуноодговор, бидејќи нема протеини на нејзината мембрана, че може да донира на сите крвни групи, додека АБ може да прими од сите. Значи може да прими од Б, може да прими од А, бидејќи во својата плазма нема антитела. Така да нема да даде имуноодговор. Добро, тоа беше нешто некој општо разгледување на крвните групи. И сега да видиме всушност како се наследуваат. Можеме да направиме една табела. Значи еве табелата. И сега треба да имаме предвид дека постојат две можни комбинации за секоја всушност крвна група, освен за првата. Значи кај нулта крвната група, комбинацијата на две алели е всушност две мали и тоа е кај двата родитела. Така да единствениот начин кој може да се комбинираат, да се добијат две мали, така да вкупното ќе биде дете која ќе биде нулта крвна група. Сега кај А крвната група можеме да имаме и А комбинирано со еден мал И или две и А. Така. И А. И сега истото може да ќе се случи кај другиот родител, да не се повторува. Така што имам повеќе можни комбинации, но значи може да се добие, најчесто ќе се добие А крвна група, но може и да се добие нулта крвна група. Ако се комбинира ова вдека И, така, значи ова вдека мало И, со малото И од кај другиот родител, тошка може да се добие и нулта крвна група. Кај Б е истиот случај, значи може да биде И со Б, и да биде со мало И или две И со Б. Така.
пута 2 ќе оставам. И овдека исто ќе се повтори кај другиот родител. И пак, значи може да се добие во овој случај најчесто ќе се добие Б крвна група, но може и да се добие нулта крвна група поради ова мало И од кај едниот родител со малото И од кај другиот родител. Кај АБ, значи едниот родител има И со А и Б, и другиот родител има И со А и Б. Односно, двата алели се кодоминантни и во овој случај, значи може да се комбинираат 2 и А, значи 2 и А може да се комбинираат за да дадат крвна група А, може 2 и Б да се комбинираат за да дадат крвна група Б, или може и А и Б да се комбинираат, значи и А и Б да се комбинираат и да дадат крвна група АБ. Значи може да се добијат 3 крвни групи при комбинирање на два родитела кои се АБ. Сега ќе ги пополнам остатокот. И ова се следа комбинации кои може да се добијат. Сега нормално ако го внесеме во оваа табела и RH факторот, кој може да биде значи RH фактор кој може да биде позитивен или негативен, тогашка табела ќе се искомплицира уште многу, бидејќи ќе се добијат многу поголем број на комбинации кои може да се формираат. Но главно овдека добиваме 6 генотипови и како што видовме преходно со проста математика, бидејќи имаме 3 можни алели кои ги комбинираме на две места, 3 на квадрат, што е еднакво на 9, но всушност бројот на генотипови е 6. Сега зашто добивме 9? Зашто едноставно постојат инверзии, значи и А е со мало И, и исто што и мало И со и А. Тука е проблемот. Сега за да се добие точно колку генотипови имаш, го зимаш бројот на алели кои ги имаме, го множиш по бројот на алели плюс 1 и целото тоа го делиш со 2. Значи во овој случај тоа би било 3 по 4 делено на 2 еднакво на 12, делено на 2 еднакво на 6. Сега ќе разгледаме уште некои примери, значи во овој пример ќе ги разгледаме зајци, значи овие животни имаат различни алели за бојата на крзното. И сега, значи, ако имаме ЦЦ, со големи, тогаш ќе имаме црно крзно, но тоа не мора да значи секогаш може да имаме С со кое било од другите видови на пониски алели, односно рецесивни, спрема ова големото С, значи може да биде ЦЦХ, пак ќе биде црно, или може да биде големо С со мало ЦХ, или големо С со мало С. Значи се тоа ќе биде црно. Ако има едно големо С, ќе биде црно. Крзното, така? Сега имаме, ако имаме ЦЦХ и ЦЦХ, ќе биде чинчила обоѓување, но исто така можеме ова С со ЦХ да го комбинираме со С мало, значи С мало. И сега С мало некојаш го бележат С со А мало, за да се знае дека е С мало, зашто не можеш кога не си на компјутер, некојаш тешко е да се разликува дали си направил мало С или големо С, бидејќи нормално исто се пишува буквата, така некојаш го бележат со С А мало, малото С. И ова исто би било чинчила, само било некоја си светла чинчила. Сега имаме ЦХ, што би било хималајско обојување, хималајско албино исто така се нарекува. Но исто повторно може да биде ЦХ со ЦА, така тоа пак би било хималајско. И ако бидат две мали С, односно две ЦА, дали тоа е истото, тоа ќе биде албино обојување. Значи имаме 4 алели кога доаѓа во прашање крзното на зајците. Сега, како што може да видиме, од различен број на алели зависи од бојата на очите, прво дека оваа слика, нормално дека не се сите бои на очи представени, него на интернет можете да барате, значи какви се бои на очи има и тука нели натаму до црно и така натаму. Значи има многу поголем број на очи. А оваа друга табела е исто представено боја на очи, но кај дрозофила меланогастер, тоа е еден од најпроучуваните организми, особено во генетиката. Значи се знае за него. И како што можеме да видиме, има 4 различни алели, значи тоа се
1, 2, 3 и 4. Во зависност како ги комбинираме добиваме различни генотипови и различни генотипови имаат различни фенотипови. Така ова се фенотиповите. Значи ако има оваа генска конституција, значи ако започнува со E1 и потоа која е било комбинација, дали е исто E1, дали е E2, E3, E4 и така натаму, значи секогаш ќе биде, вака да зумирам, не знам зашо иначе дали ќе се гледа на видеото. Значи ако првиот алел е E1, без разлика кој е вториот алел, пак ќе биде див тип, ќе бидат точите, односно тоа црвени се тие. Сега ако биде E2 во комбинација со кој било освен E1, ќе има кајсија боја, значи тоа априкот е кајсија боја. E3, ако е во комбинација со кој било освен со E2 и со E1, ќе има таква како медеста боја, жолтеникава. И ако е E4 само во комбинација со E4, зашто ако беше со комбинација со E3, тошка ќе добиевме оваа вдека комбинација, така, тоа ќе беше мед боја. Значи E4 може само се биде со E4 и ќе даде бела боја. Добро, тоа беше се за мултипни алели. Се надам дека научивте нешто ново и ќе се видиме во наредното видео.